Министерството за надворешни работи молчи и не дава одговор како е можно да исчезне од архивите првиот протокол потпишан со Бугарија. Нема информации кој ќе биде одговорен за тоа што фали толку важен државен документ, на кој потписник е поранешниот министер Никола Димитров. Дека оригиналниот меѓународен документ е изгубен од архивите, призна Министерството пред извесно време, сакајќи да избегне одговор дали Македонија го признава 24. мај како ден на сесловенските просветители или ден на бугарската азбука, како што впрочем пишува во првиот протокол. Ексминистерот Никола Димитров, кој беше обвинет од неговиот наследник Османи, дека наводно тој го понел со себе откако го напушти Министерството за надворешни работи, вели дека приказната за наводно исчезнатиот протокол бил очаен обид за дефокус од новиот протокол, чие исполнување стана услов и е дел од пристапниот процес. Приказната за наводно исчезнатиот протокол од 2019 е очигледно очаен обид за дефокус од новиот протокол, чие исполнување, за разлика од првиот, стана услов и е дел од пристапниот процес со Европската Унија. Во моје време, архивата на Министерството и на Кабинетот беше педантно водена. Ако на вистина им се губат документи, веројатно треба да престанат со партизација на институцијата. Инаку првиот протокол беше на одобрување и во владина процедура. Може да го побараат и од владините служби. Единствениот одговор кој јавноста го доби од МНР на оваа тема беше токму информацијата дека протоколот е изгубен од архивата и поради тоа не можат да одговорат дали Македонија го признала 24. мај како ден на бугарското образование, култура и словенското писмо. Ваквите забелешки се однесуваат на протоколот од првиот состанок на меѓувладината комисија потпишан на 10. јуни 2019 година, кој како што веќе сме информирале, не можевме да го најдеме во архивата на Министерството и оттука не можеме да дадеме објаснување. Во вториот протокол таква формулација нема. Војната помеѓу поранешниот и актуелниот министер за надворешни работи почна уште летово кога Османи се најде на удар на јавноста по потпишувањето на новиот протокол со Бугарија, а меѓу критичарите беше и неговиот претходник Никола Димитров. Сакајќи да и покаже на јавноста дека Никола Димитров правел штетни договори, Бујар Османи дури и во една прилика објави и фотокопија на документот кој го потпишал Димитров, алудирајќи на делот за договореното на историската комисија по однос на цар Самуил и преименувањето на Илинденското востание.